Македонци, милениумски сведоштва за идентитетското име. Вака гласи насловот на новото дело на историчарот доктор Бранислав Светозаревиќ Покорни, чија промоција се одржа денеска во Музеот на македонската борба во Скопје. Се работи за научен труд од документи и анализи, преку кои се овозможува еден нов аспект и пристап кон разгледувањето на идентитетското прашање. Станува збор за едно дело кое е комбинација на збирка на извори и анализи, инаку е сублимат на се она што македонската историографија во овие 75 години наназад го има откриено, но и нови документи кои до сега не се објавувани, а во текот на истражувањето се пронајдени. Тука се на некој начин цитирани, преведени и цитирани над 1000 документи, односно извори, кои потекнуваат од 32 држави во светот, постоечки и непостоечки држави, во кои во последните 1500 години се споменуваат македонците експлицитно во самите извори и го докажуваат нивното постоење на овие простори. Во три форми, и тоа територијална самосвест, народносна и национална. Така што сметам дека ова ќе биде едно интересно четиво, не само за науката и за студентите, туку многу повеќе за целокупната јавност. Во оваа книга исто така се проследуваат и сите оние важни документи кои докажуваат дека негирањето на македонците од страна на бугарската држава постои 150 години во континуитет. Но кога некого негирате 150 години, тоа е најголем доказ за неговото постоење. И тука се, меѓу другото, и документи кои ги покажуваат сите оние методи и инструменти кои ги користеле не само бугарската држава и другите соседни држави кои се обидувале да го изменат она што со векови го носат македонците во себе, тоа е нивниот идентитет и се разбира нивното идентитетско име. Што се однесува до прашањата кои ги поставивте, сметам дека не сме науката да биде на страна од овие прашања. Како што во битката со короната се ангажира здравствени установи и експерти од таа област, така треба и кога сме нападнати идентитетски од некои институции државни, така треба и нашите државни институции соодветно да одговорат, и посебно научните работници кои си ја знаат работата и кои не сме да бидат на страна од сите овие збиднувања. Така што секоја таква грешка може да има многу големи последици. Авторот во текот на подготовката на трудот соработувал со научници од повеќе области, со појдовен мотив истиот да представува одговор на оспорувањата на идентитетските права на македонскиот народ од страна на научните установи на некои држави во соседството.